Термин за саботното издание на Вести на КТВ. Добра вечер, почитувани гледачи. Општина Росоман денеска го прослави 26-тиот роден ден. Се одржа свечена седница и културно-уметничка програма, а беа доделени општински награди и признанија. Фекална канализација и водоводна линија на улица Смилица како дел од договорот за интервенции во комуналната инфраструктура, изведувач Елинг Билд Скопје, информираат од локалната самоуправа. Од таму информација дека активно се продолжува и со чистење на канавки и патот од вегетацијата на релација Ресава Бегниште. Извршувањето на овие работи се донација од компанијата Јами. Како дел од програмата пак за комунална изградба за тековната година е поплочувањето во село Бојанчиште, а градежните работи ги изведува компанијата Градба Промет. На јавно надавање кое се одржа на 16 ноември годинава, ловечкото друштво Тиквеш од Кавадарци доби концесија за три ловишта на територијата на општините Кавадарци и Росоман. На користење се дадени ловиштата број 6 Дреново, број 8 Марена, број 7 Росоман. Сдруженијето пак за одржливо управување со природни ресурси Тиквешија го има добиено ловиштето број 11 Чемерско. Ништо не е сменето во ВМРО ДПМН, тоа е истата партија со насилничка и режимска матрица која 11 години ги тероризираше граѓаните и државата, а се грижеше само за тендери и провизии. Кавгите меѓу ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски од една и Данела Арсовска од друга страна открија шокантни, скандалозни признанија за навреди и закани, за влечење по улици и бришење подови. Ако Мицковски сега од опозиција се заканува на актуелен градоначалник, може само да се замисли како ќе постапува ако по некоја случајност добие шанса да предводи централна власт. Граѓаните со Мицковски ги очекуваат закани, насилство, навреди, уцени. Ништо добро, пишуваат од СДСМ во денешното сообщение до јавноста. Димитар Ковачевски и Миле Зечевич за директор на АНБ го назначуваат Зарко Милошевски, човекот со чиј подпис Онишченко добива македонско државјанство. Документот кој е објавен на социјалните мрежи покажува дека Зарко Милошевски го дал позитивното мислење како последен во постапката за проверка на безбедносни пречки. На овој документ Милошевски е подпишан како овластено лице кое одобрило известување до секторот за управно-надзорни работи дека не постојат пречки од безбедносен карактер за Онишченко да добие државјанство. Зарко Милошевски е клучна алка за Онишченко да добие државјанство. Ова одобрение е издадено на 3.3. оваа година во време кога премиере Ковачевски. Овој предмет чекал повеќе од 9 месеци на одобрување во време кога премиере Заев, а се решава само за 3 месеци откако доаѓа Ковачевски. Обвинија денеска од ВМРО ДПМН. Времето утре променливо облачно и посвежо, попладне облачноста ќе се намали, ќе дува слаб до умерен северен ветер кој долж повардарието повремено ќе засилува. Температурата ќе достигне до 12 степени. Го следевте саботното издание на Вестите, имајте пријатен викенд со нашата програма.